Почитувани граѓанки и граѓани, во оној момент кога ќе речете некому дека не излегувате да гласате на избори затоа што сите се исти и затоа што не верувате дека нешто ќе смените, тогаш многу сте погрешиле и сте ја запечатиле судбината на оваа држава во правец кој што не е ваш избор. Вашиот избор, вашето заокружување на вашето гласачко право е нешто кое што ја крои иднината на оваа држава. Затоа никогаш немојте да оставите вашиот глас да биде неискористен или пак потоа да размислувате дека некој го злоупотребил. За да ги немаме тие дилеми, сите треба да излеземе на избори. Само така, слободната волја и слободната мисла ќе продуцираат слободни избори. Само на тој начин нема да размислуваме што е тоа демократија, туку ќе ја живееме. Затоа што кога ќе размислувате што е демократијата, во истиот момент сватете дека таа ја нема. Во оној момент кога ќе ја живееме, нема да имаме потреба да размислуваме. Гласајте слободно на избори.